i začuvaj me Bože so Tvoja ta blagoda. Gospodi pomiluj. Boži blagoslov za vas, Makedonci moji. Hiljadnici godini čekam da me povikate. Od sekogaš so vas, od večnosta ja sega doađam. Jas veće su među vas, zatoa što ovde ne postoji nitu vreme, nitu prostor. Ovde kaj mene vreme to miruva, no kaj vas dolu vreme to sega je dojdeno, da vi objasnam. Вашата мајка земја со три расија насели. Белата, македоноиди, жолтата, монголоиди и црната, негриди. Преостанатите сите мулати. Од вас македонците, потомците на Македон, белата раса ја зачнав и од кај вас започнато се до Јапонското море. Сите бели луѓе, ваши браќа се, затоа што носат ген македонски. И сите преселби од кај вас кон север започнаа. Кокино, Породин, Радобор, Ангелци, Барутница, Говрлево. Каде и да копнете, вистината ќе ја најдете, кои сте, зошто сте и од каде сте. Зли дјаволски души, вистината со илјадници години ја прекриваа и светот го лажеа. Колку ли само страдавте и низ какви маки поминавте, затоа што јас искушенија ви праќав, но вие верни ми останавте. Чеда мои, деца на сонцето и на цветето, благословени со радоста, љубовта и со добрината. Илјадници години цареви ви праќам и еве сега повторно ви давам. Вие на сите ги раздавате, за вас не оставате. Колку ли цареви овде со мене се и колку ли македонци се, толку ѕвезди на небото се и песок во морето е. Нека пеат сите ангели, за сите кои со мене се, кои за љубов за Македонија, животот за вечност го заменија и царството овде со мене го споделија. И веќе пеат сите ангели, за сите вас кои Божјата слава ја разбравте, за сите вас на кои дел од рајот ви дадов, за сите вас на кои љубов и мир ви подарив, за сите вас кои ме чекавте и ме дочекавте. Еве, јас сега во Македонија доаѓам, јас сега меѓу вас сум, да ви ја кажам вистинската вистина, која кај вас под земја е. Гробот на Александар, царот македонски, да ви го отворам. И целиот свет на поклонение да ви го донесам. Колку ли многу македонски гробови има уште да ви отворам, затоа што душите кај мене за вистината копнеат. Сакајте ги вашите најголеми непријатели, затоа што нив јас ви ги пратив најмногу да ви помогнат. Вистината за Македонија и за вас, македонците, свето да ја дознае. Оти бевте први меѓу првите, најдостојни меѓу достојните. Сега е времето македонско дојдено, целиот свет вистината да ја спознае,
да види дека чест и благослове да си македонец, потомок на Македон и син на Богот на Вселената. Деца мои, благословени и вечни бидете ми, овде каде што царува сонцето и цвеќето, нека биде вечна радоста, љубовта и добрината. Меѓу вас, јас сега сум благороден. Во вечна Македонија, блажено. Амин.